задачи за шесто одделение од тема број 1, тема која носи наслов Природни броеви. Моја девета задача на страна 11-та од учебникот, задача број 3. Ако ипсилон е елемент на множеството К и множеството К е подмножество на множеството П, тогаш ипсилон е елемент на П. Дали е тоа точно? Да се објасни одговорот. Решение. За да множеството К биди подмножество на множеството П, секој нејзин елемент мора да биди елемент и на множеството П, а тоа се однесува на ипсилон. Значи, одговорот е потврден. Тврдењето е точно, затоа што за да К биди подмножество на П, секој елемент од К мора да е елемент и на множеството П, па тоа важи и за елементот ипсилон. Благодарам на.